Добро дојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. Претежно сончево, стабилно време со мала локална облачност, исклучително топла е временската состојба која имаме овој празничен ден. Таква временска состојба ќе ни потрае и до крајот на денот, но и во текот на утрешниот ден. Остануваме под влијание на топла воздушна маса која на повеќе места ќе ни донесе стабилно сончево време во попладневните и вечерните часови на места со мала локална облачност, но и утре ќе се задржи исклучително топло време, како и висок индекс на ултравиолетово зрачење 8, затоа бидете претпазливи при директна изложеност на сонце, особено во периодот помеѓу 11 и 17 часот. Користете соодветна заштита од штетните УВ зрачења, но и пијте многу течности, пред се вода. Носете светла и лесна облека. Бидејќи и утре во поголемиот дел од денот сончево, стабилно и многу топло време. Во раните утрински часови во Скопје, во Скопската котлина, утринска температура од 18 степени, прогнозирана дневна температура за Скопје утре до 39-тиот степен, како и во Велес, Куманово 37 и Гостивар, во Тетово 38, Маврово дневна температура до 31 степен, таму во текот на денот претежно сончево во текот на целиот ден. Крушево 32 степени, како и Претор, во Битола 36 степени, како и во Дебар, Прилеп дневна температура до 35-тиот степен, Охрид за неколку степени пониско, односно таму прогнозирана дневна температура до 33-тиот степен. Топло утре во Гевгелија и во Струмица 38 степени, Кавадарци, Дојран и Радовиш 37, најтопло и утре во Демир Капија со дневна прогнозирана температура до 39-тиот степен. Како денеска, така и утре во утринските часови во Берово нешто посвежо со утринска температура од само 9 степени, а дневната температура до 33-тиот степен. Во Штип 38 степени, Свети Николе 37, топло во Виница како во утринските часови со 19 степени утринска температура, така и во текот на денот со прогнозирана дневна температура до 39 степени. И во текот на следните денови, како што напоменав, остануваме под влијание на стабилна, но и многу топла воздушна маса, која ќе ни донесе сончево, стабилно и исклучително топло време, со дневна температура која речиси на секаде ќе биде над 33-тиот степен, во делови од земјата, особено во петок и за време на следниот викенд и над 40-тиот степен. Во утринските часови, утринска температура која ќе биде во интервал од 14 до 24 степени. Останете и понатаму со програмата на Телма и ви посакувам убав празничен ден. Пријатно.